За оние кои што прв пат се среќавате со мене, може да поставите прашање и да направите интеракција и некаква вредност да донесеме поврзани со темите на здрав и активен начин на живот, дали користејќи ги телефоните на телевизија Телма, дали можеби користејќи го хаштагот Ask Јосиф или па да ми поставите прашање директно во порака на моите профили на Инстаграм или на Фейсбук, и тоа може да го направите и да ме најдете како коуч Јосиф. Лупе Боги и прашува дали маските кои што ги носиме на лице не спасуваат од загадениот воздух. Многу ти е актуелно прашањево и доста голем број на луѓе носат маски. Она што дефинитивно треба да го знаете дека оние маски кои што можеби се ги носат докторите, нема да ве заштитат од загадениот воздух, и се обидував да најдам релевантни научни студии кои што зборуваат за ова. Искрено, единствената научна студија во моментов кој што јас ја најдов се спроведува, почната е минатиот ноември и се уште не е завршена, се спроведува од еден универзитет и институт во Кливленд и се спроведува во Америка, но се уште не е завршена. Од друга страна, она што се претпоставува и некои доктори кои што претставуваат дека претпоставуваат дека одредени маски може да заштитат од загадениот воздух, и она што најдов е да кога пребарувате маски, да барате спецификации N95 или N100. И тие две спецификации се претпоставува дека прават најдобра заштита и ги игнорираат оние честички кои што повеќето од нас ги познаваат и ги препознаваат како можност да се оштети нашето тело и кардиоваскуларниот систем. Така да, дефинитивно ќе го имаме ова прашање, Љупчо, кога ќе заврши таа научна студија. Во моментов ќе се надеваме дека носењето на одредени типови на маски ќе ни помогнат во да немаме лоши влијанија од загадениот воздух.